Пред самиот крај на оваа денешна хутба имам само една порака од Хаџо Нафиза, каде што вели: Селам алейкум, џемат. Јас, Назим Раџовски, како досегашен мутевелија, со голема почит и респект према џематот, со 248 освоени гласови на одржаните избори, одржаниот состанок од сношти, новиот одбор со нагласување за мутевелија го избра третиот пласираниот со 193 гласови Алимут Харун Каплановски. Од новиот одбор е избран за нов мутевелија. За да не дојде до раздорба на џематот поради несогласувањата, јас како досегашен мутевелија и нов член на одборот, се повлекувам од членството на одборот, му го препуштам моето место на поучените. Аллах џелешануху да ве награди и Аллах да даде напредија и истрајност и искреност. Ассаламу алейкум. За крај, почитувани верници, да го молиме Возвишениот Аллах џелешануху да не упати на сите по правиот пат, да ни даде сила и свесност за да можеме редовно да ги извршуваме Аллаховите наредби по суннет на Мухаммед салаллаху таала алейхи ва селлем, да ни опрости сите гревови, на крај да не награди со највисокиот.